По преполнетата сала на Центарот за култура во Гостивар, членовите на Градското културно-метничко друштво Браќа Джиновски го одржаа завршниот концерт пред гостиварската публика. Во едночасовната програма беа изведени традиционалните македонски ора и народни песни. За прв пат во програмата на друштвото беа вклучени и ора од егејскиот дел. Годинава Браќа Джиновски има дадено 12 концерти на песни, игри, гостувано во Тетово и Македонски Брод, а исто така гостуваше во Република Бугарија, каде што одржа 4 концерти и изведе учество на Международен фолклорен фестивал во Брзија, Република Бугарија. Кој репертуар вечерот ќе се изведе? Вечер на репертуарот имаме 4 кореографии на народни ора, тоа е Тресеница, Водарки, Сплет на игри по Вардарија и за прв пат после 10 годишна пауза Сплет на игри од Егејска Македонија. Исто така програмата е колаж на песни и игри. Оркестарот прати се што е најново на македонската естрада. Следната година за друштвото е јубилејна. Тоа е поттик за гостиварските играорци веднаш да започнат со подготовките за прославата предвидена за мај 2015-та. Во текот на декември започнуваме со организациони работи околу организирање на големиот за прослава на големиот јубилеј 65 години од формирање на градското аматерско културно уметничко друштво Браќа Джиновски. На тој концерт планираме да земат учество покрај културно уметничко друштво од Република Македонија, да гостува и културно уметничко друштво од Република Србија и Република Бугарија. Сакаме да направиме дводневна манифестација, се надаваме на помош од Министерството за култура на Република Македонија, од локалната самоуправа и од досегашните спонзори кои су дали се од себе и ги помогнале нашите активности. Градското културно-метничко друштво Браќа Джиновски е формирано 5 години по ослободувањето на Гостива од гостиварскиот еснаф. Поред некои податоци, Гостивар имал познат играорец со прекар Шијак, па оттука и друштвото се викало Шијачки. Во 1955 година, по предлог на Сојузот на борци од Гостивар, а се со цел да им се даде значение на браќата Анти и Крсте Джиновски, борци кои загинале за време на Народно-ослободителната војна, ова друштво веќе 60 години настапува под името КУД Браќа Джиновски.